Девојче од Кочанското основно училиште Малина Попиванова било омаловажувано од страна на наставничката бидејќи носело шамија. Ова како реакција дојде од страна на граѓанското движење Аваја, од каде вела дека информацијата ја добиле од родител. Родителот објави видео на социјалните мрежи, каде вели дека отишол да разговара со директорот, но откако не го нашол таму, зборувал со психологот од кого побарал да му бидат укажани причините поради кои не може неговото дете да посетува настава со шамија. Откако не добил одговор, тој вели дека бил турнат од страна на психологот и од страна од училиштето. Девојчето е со шамија и држе пост и вика секој пат Алејна извадија шамијата во часот, извадија шамијата, вика не си ти стара жена тука, вика во училиштето за да носи шамија. Кеќе ти веле наставничке, ја постам, вика, по 12 часа, вика постам, вика се дека постам, вика овој месец барем, вика оставите ми да се носам шамијата. Детето дојде дома и ми кажа, вика, тате, вика, наставничката, вика, ме тера, вика, да избада, вика, шамијата. И денес исто, пак се повтори истата снимка, значи, дојде детето дома, пак ми се пожали, вика, тате, наставничката, ме тера, вика, да избада, вика, шамијата. Јас едот кеката со мене, бев во училиштето во Малина Попиванова, го барав директорот на училиштето, имам средба со него на разговор. За жал директор го немаше таму. Од Аваја најостро го осудија случајот на дискриминација по верска и етничка основа и бараа да се испита целиот случај. Посочија дека ќе достават представка до Народниот правобранител, а случајот ќе се пријави до Комисијата за спречување и заштита од дискриминација. Аваја најостро го осудува овој случај на дискриминација по верска и етничка основа и бара да се испита целиот случај од страна на Министерството за образование и наука, Државниот просветен инспекторат и Општина Кучани и да се преземат соодветни чекори за решавање и санкционирање на лицата, вклучени во омаловажување и малтретирање на ромското девојче. Слободата на религијата е загарантирана со устав и закон, а дискриминацијата врз основа на религија е забранета и од тука произлегува дека институциите мора да ги почитуваат законите и да ги почитуваат начелата на религиска толеранција, велат од граѓанското движење Аваја. Директорот на училиштето Благој Петров потврдува дека тој ден не бил во училиштето, ама посочува дека ситуацијата излезена од контрола. Вели на часот немало никаква дискриминација, ниту притисоци или закани. Значи, девојчето не е ни понижувано, него е само попитано од страна на наставничката дали може да ја трне шамијата или наметката на главата што е, за да биде на часот, бидејќи мало реакција од ученици и други врвоте. Само тоа, иначе девојчето нити е испадено од часови, вчера, значи вчера си беше цел ден на часови, во петок си беше цел ден на часови, нити е мало закни дека ќе се испаде од школа или дека нема да посетува настава. Сега имавме и од Министерство запознаени са, разговаравме со нив, разговаравме со други невладини, ја имаме со Скопје невладини. Ситуацијата дополнително се увидува во разговор со засегнатите институции и останува истите да утврдат дали имало верска или етничка дискриминација.